Државата крати на капиталните инвестиции кои некогаш биле моторот на македонската економија. Иако власта постојано најавуваше инвестициски бум, само во првите 7 месеци од годинава потрошени биле само 37% од планираните пари за инвестиции за целата година. Алфа го праша министерот за транспорт и врски зошто државата е неспособна да ги реализира предвидените капитални инвестиции. Тој се правдаше дека морало да има кратење годинава поради пандемијата, но генерално за овој хроничен проблем одбегна конкретен одговор. Во однос на капиталните инвестиции, јас кажав дека во наредниот период ќе градиме целосен нов систем во Министерството, но и во сите пропратни институции, со цел да капиталните инвестиции во идниот период бележат се поголема динамика и да фаќаат поголем замав. Така што ковид кризата направи одреден проблем во капиталните инвестиции, секако изборниот период. Каде е кочницата поради тоа што инвестициите се проблем не само годинава, туку и минатата и таа предња? Каде државата има кочница, зошто не успеваме да се остварат ветуваните, предвидени? Еве, јас би сакал да зборувам повеќе за иднината. Ве уверувам дека правиме и градиме систем да тие капитални инвестиции со што е можно поголема динамика растат. Во меѓувреме стопанствениците апелираат за рационално кратење од државниот буџет. Камионските превозници велат дека бизнисот мора да се движи за економијата да опстане. Најбитната работа е да живее стопанството. И тоа не само во Македонија, него и на ниво на Европа, бидејќи ние сме меѓународни превозници кои што бараме услуги, носиме девизен прилив во оваа држава. Досегашните 3 пакети мерки за помош на стопанството не помогнаат доволно, велат од бизнис заедницата. Очекуваат директна поддршка од државата. Состојбите се лоши од повеќе фактори. Кажавме, имаше континуирано политички превирања, пандемијата, рестриктивните мерки, во секој случај самите следите во стопанството и резултатите тоа кажуваат дека ние имавме навистина еден голем пат во вториот квартал. Во третиот квартал гледаме некое подобрување, меѓутоа тоа истото во насока е повеќе од тоа дека предпријатијата живеат во надеж дека овој четврт пакет на мерки навистина ќе им помогне. Она што дополнително ги загрижува стопанствениците е недоволната ажурност во надменување на системските слабости. Предупредуваат дека фактот што COVID-19 годинава ги јаде парите на капиталните проекти не смее да е оправдување за неажурноста на државната администрација. Според извештајот на Министерството за финансии, заклучно со август, за железница, гасовод, водоводни канализацијски мрежи за изградба на училишта, градинки потрошени се само 126 милиони евра, иако во буџетот за годинава за капитални проекти беа предвидени 368 милиони евра, со ребалансот тие се скратија на 318 милиони евра.